Почитувани, добар ден и добро ни дојдовте во програмата Радио што се гледа. Во топлотен бран со мал прекин Македонија веќе 2 месеци. Јуни беше со надпросечни температури за тој период, така што летото оваа година пристигна, така речи, месец дена порано од вообичаено. Еве за денешниот ден, синоптичарите предвидуваат дека во Прилеп температурата ќе достигне до 36 степени, но на отворено и на одредени локации во Прилеп и Прилепско, во Пелагонија, јас верувам дека ќе биде од 5 до 10 степени повеќе, со оглед на тоа што температурата во Прилеп се мери во паркот на могилата под сенка, онака како што треба според стандардите за мерење на висината на температурата на воздухот. Топлотниот бран ќе потрае, велат синоптичарите, но има одредени препораки како да се заштитат луѓето, но во секој случај многу ретко може да се најдат препораки како може да се заштити земјоделското производство, како може да се заштитат градинарските производи и како може да се заштити тутунопроизводството. Со нас денеска тука е Ели Ристеска, агроном од земјоделската аптека в Италија, земјоделска аптека која што верувам дека повеќето од земјоделците во Прилепско, во Пелагонија, па и пошироко во Македонија многу добро ја знаат. Земјоделската аптека се наоѓа во близина на старата автобуска станица, позади катната гаража. Со Ели Ристеска досега повеќе пати се сме разговарали на одредени теми, особено кога станува збор за одредена заштита и препораки како земјоделците и поледелците да реагираат во одредени временски непогоди, каква што ја зафати и оваа година Македонија, со оглед на тоа што и минатата година имаше нешто слично време и временски прилики. Најпрво, добре ни дојде, Ели? Благодарам на поканата. Се надевам дека денешните препораки кои што ќе ги кажеме за заштита на земјоделските култури, ќе допрат до земјоделците, бидејќи на вистина, како што се предвидувањата на синоптичарите, овој топлотен бран доправа ќе трае. Дали имаш ти некои информации во однос на тоа каква ќе биде временската прогноза за наредниот месец, бидејќи веќе сега сме, така речи, на врвот од летото? Навистина жалосно, но температурите нема најава да се симнат, туку да растат. Според предвидувањата, топлотниот бран би требало да трае до 10 август. Значи уште не полн месец. Да, уште не полн месец. Мора да се заштитиме. Сега, значи, работава е таја што е. Вода нема. Самите култури дехидрираат. Но не можеме да се предадеме и да речеме сега нема вода, и не можеме нема да живот, да се откажиме од земјоделието, од сиот труд што сни го давале уназад од почеток на ова реколта. Има решение, има начин. Јас тука би те прекинала со опрашањето во однос на климатските промени. Велиме дека се актуелни климатските промени. Жетвата годинава чинам дека неколку недели стигна порано во Прилепско и во Пелагонија од вообичаеното. На што се должи тоа? Дали тоа се должи исклучиво на климатските промени, затоа што летото порано нели ни дојде, во јуни имаше летни температури, иако беше се уште пролет, или пак има тука некои други причини и последици за кои што земјоделците може би не се свесни? Па да. Климата е таа што е. Значи, ова година температурите се тие што се и не можеме да ги смениме. Но можеме да смениме во начинот на производството. Премногу тарани, премногу форсирања и најнаш не опфати топлотниот бран, а претходно имавме и ниски температури, нели околу Великден имавме и снег и температури под нормалата. Значи тоа е шок за самата култура. Многу се ставаше азотни ѓубрива, се форсираше на растот и развојот на културата, и кога не опфати топлотниот бран, се забрза процесот на цветање, процесот на плодоносење.
И затоа самата култура стаса порано, а со помалку принос. Јас најавив уште, мислам, и минатата година, но и во февруар месец, кога не беше касно за тоа, доволно беше само уреата, а за тараната немаше услови. Ради тоа што тараната е, земјоделците не се свесни, но ние не можеме да одиме против хемијата, е НХ4. А што значи тоа? Тоа е амонјак. Амонјакот, доколку не се врзи со вода, односно доколку не отфрли молекула на вода и доколку не си ја прими самата култура во нитритна форма, односно во амониум, кој е најдобриот, најдоброто нешто што може да, да го прими самата култура, но немаме услови да се створи амониум. Се створа амонјак, најтоксичниот газ што ние нормално треба да се пазиме и да не се само уништуваме. Се прават блокади, значи почвата се блокира, се менува pH вредноста на почвата, и не може самата култура да се развија како што треба. Има помалку принос. Лани, минатата година имаше клас, рот немаше. Ради тоа што беше влажна годината и поинаку се одвиваа работите, но пак имаше помалку принос. Приносот, значи, не беше тоа што треба да биде и квалитетот. Треба малку да смениме во начинот на одгледување и да се стремиме кон климатските услови. Ништо не можеме ние да одиме против Бога и против, и треба да бидеме во чекор со времето. Во однос на тоа, бидејќи сме кај житните култури, да напоменеме дека Македонија се бори со пожари. Утринава имаше информација дека се актуелни 20-тина пожари на ниво на цела држава, пристигнува помош од секаде. Во однос на жетвата поврзано со пожарите е тоа што земјоделците ги палат страништата. Кои се твоите препораки и што може да се случи во однос на тоа, како да допреме до земјоделците и да им кажеме дека не треба да се палат страништата, особено на вакви температури, и што се предизвикува во овој случај, доколку страништето се запали на почвата и на тие микроорганизми кои што се наоѓаат во неа? Вака, сега, со самото палење на почвата, мислам, на страништата, едноставно, може да настани таков пожар што самите себе си ќе се запалиме. Значи сето што и самиот човек ќе се запали. А и ќе нанесиме штета на другите. Се, значи ако самите влегуваме во оган, не значи дека треба другиот сосед да го запалиме. Друго, такви токсини, исто амонјак испуштаме во воздухот, се трујаме себе си и после ќе се запрашаме од каде сите болести. Плюс, почвата ја оштетуваме во овие услови. Кај почвата сега во моментов не може да се хумусниот слој не може да биде богат ради тоа што не може да се активираат потребните микроорганизми кои создаваат хумусен слој. Исто порите во почвата не се сузбијани и уште треба да ја запалиме и едноставно таа станува, си го губи квалитетот и станува мртва почва. Значи се пали во кога условите се соодветни. А страништа не се палат во вакви екстремно високи температури. Еве еден апел до земјоделците, ве замолувам да си ја сочуваме животната средина и едноставно нема потреба да се уништуваме и да се убиваме. Тоа е едноставно убиство. Без разлика дали се умисле или директно, индиректно, убиство дали себе си, дали на другите, дали на растителниот свет. Ние сме станале несвесен убиец. Во однос на жетвата, може би во друга прилика ќе разговараме, бидејќи не очекува
есенско сејање, но тоа во друга прилика. Оно што сакам да го кажам е кога станува збор за суша и вакви високи температури, прво што ќе ни дојде на памет е дека треба да се обезбеди наводнување, бидејќи рековме Македонија се соочува со суши и со високи температури веќе години. Кај нас се уште е застапено наводнувањето традиционално од бразда, застапено е наводнување со распрскување, со посебни распрскувачи и исто така и системите капка по капка. Кои се твоите препораки во однос на користењето на водата, генерално зборуваме, во кој дел од денот тоа да се прави и на каков начин, соодветно на културата која што имаме да ја одгледуваме? Вака сега, наводнувањето, да, треба вода на самата култура. Но треба да водиме сметка како го изведуваме самото наводнување да не и наштетиме на културата, односно ние се трудиме да одгледаме здрава култура за да имаме квалитетен принос. Наводнувањето во Бразда не е баш добро, еве зошто. Ради тоа што јас тврдам дека 90% од земјоделците немаат извршена дезинфекција на почвата. А со самото наводнување си ги активираат сите габични инфекции. Лани бевме, мислам, минатава година бевме сведоци на екстремно обилни врнежи и ветрови засилени кои што донесоја таква штета, толку габични инфекции кои се задржаа во почвата. Сега не можеме, тие не се испливани на површина ради тоа што е сушна година, тие се активираат на влага, поготово црнилката, која што обстојува 5 до 6 години во почвата, а и ред други габи и бактерии, исто ракот во почвата, односно промена на генетиката во почвата, денката. И самата почва си има своја генетика и свој наследен материјал, а наследниот материјал го добива од микроорганизмите, живите микроорганизми кои што се обстојуваат во почвата и тие доколку не се доколку работата не ја вршат добро, ништо нема од таа почва, значи растителни живиот свет во почвата ако се уништи, таа почва е мртва почва. Така да треба да водиме многу сметка како ја наводнуваме почвата и со што ја третираме. Сега системите капка по капка се најсоодветни за пиперос и за тутунот, пошто еве климата е изменета, немаме тие услови како што сме ги имале порано и како што сме научени на одгледување на стариот начин на да ги одгледаме културите. Сега вака, самата култура дехидрира без вода, тоа се знае. Самите земјоделци се плашат да испрскаат на овие екстремно високи температури, мислам да третираат ради тоа што нормално сметаат дека тоа е погрешен чекор, ради тоа што без вода не може да се активира ни една органска и без разлика каква заштита. Но тоа сето се изведува врз база, мислам, само со зеолит. И то не онај, мислам, не секој зеолитот и зеолитите ги има над 200 видови, тие се од вулканско потекло. Клиотинолитот е најсоодветниот зеолит кој што е редок, но го има во Балканот. Има баолит, зеолит, кринолит, но тие не се тие видови на зеолит кои што ќе помогнат во земјоделието, а овој клиоптинолитот значи помага и во медицински цели. Самиот човеков организам го има. Уште во мислам во записите на Ностердамот стои дека
а во иднина ќе се појави таков лек што ќе лечи се. Древните источни земји, Јапонија и Кина, ги лечеле билките, животните, луѓето со овој зеолит, криоптинолит, и бил многу поскап од дијамантот, од платината, од златото. Сакам да кажам дека било нешто што не се купува, недостижно за луѓето, значи природно богатство. Тој во природата се најдува во вид на саче, самата решетка, како што е, како во вид на пчелно саче, самата решетка како што е пчелново саче, е полна со вода. И таа вода содржи сите потребни макро и микроелементи, значи минерали толку природни. Јапонија го викала каменот на магичниот камен, а Грција каменот на животот, Африка го викала песочното злато. Значи, станува збор за вулканско потекло, да, минерали кои што се од вулканско потекло? Да, минерал кој што е од вулканско потекло, значи тоа е карпите од вулканите. Значи, се најдува во карпите од вулканите. Има над 200 видови зеолит. Но само криоптинолитот е тој што лекува се. И тој е многу редок, што јас навистина се потрудив да го донесам точно кај нас во ова поднебје, за да му помогни на земјоделците. Да кажам како делува криоптинолитот, односно зеолитот. Зеолитот, кога ќе навлезе во почвата, тој обезбедува вода и не дозволува да дехидрира самата култура. Односно, автоимуни заболувања кои има културата, а има од овие стресни ситуации, исто ги сузбива сите, ги лечи рак раните во почвата, ги лечи, ја лечи црнилката и сите габични и бактериски инфекции во почвата. Имате ли примери со земјоделците како да, што имам, се спасили одредени култури? Да, имам примери ради тоа што со самата примена на зеолитот и со заедно може да се искомбинира со прихрана органска. Мислам, ама не секоја прихрана органска. Значи, тобако сирот е врз база на хумусна киселина и фулво киселина, но органската материја е исто од вулканско потекло. И заедно, значи, кога ќе се става, се компатибилни и многу добро делуваат ради тоа што зеолитот прави брза размена на катионите. Зошто? Криоптинолитот, односно секој зеолит, содржи негативни јони. Е, тие јони, зеолитот иначе има таква интелигенција што сам препознава што сите токсини во почвата, мислам и кај човекот и сегде, значи ги препознава сите непотребни, токсични материи што се во самата култура и што и пречат. И почвата, значи, ја чисти, самата култура ја зајакнува. Ги стиснува сите тие непотребни, штетни токсини и автоматски растението си ги добива сите потребни макро и микроелементи кои за развој на самата култура. Иначе со зеолитот, особено со криоптинолитот, радиацијата во Чернобил, Јапонија, ја успеала да ја среди само со овај природен извор. Со самата култура си ја зема, значи, културата преку, или преку листот, или преку коренот. Значи се врши добра, може да биде со распрскување во случај со прскање. И да нема наводнување, содржи толкава голема количина на вода, која што му најднаш одехидрирано иди во нормална состојба. И плюс сите потребни макро и микроелементи што го зајакнува имуниот систем.
А иначе зеолитот представува инсектицид и фунгицид. Значи не дозволува напад на инсекти и на бактерии и на вируси. Вирусите, значи не можеме да ги лечиме. Вирусот е единствен што не се лечи, но се со зајакнување на самата култура, едноставно самата култура ќе се избори против вирусот и нема да подлегне на неговите штетни влијанија. Дали преку листот или преку коренот, со самата транспирација преку ксилемот и флоемот се иди до листот, се прави значи гутација и транспирација, односно се изфрла преку стомите непотребните токсини од почвата во стомите. Ако навлези во листот, пак се оди преку коренот, го чисти теренот и нормално си ги зема потребните елементи, а исто ги стиснува непотребните, исто преку стомите. Толку интересна работа и ако е заболено растението, културата, која е заболена, та почнува, продолжува да си се развива. И онаму каде што има изгнијано, пак си пушта значи, нови изданки. Но ствара таков штит одбранбен како кора на самата култура, значи од коренот се гледа значи заболеното, ама не се шири и дава пораст, дава плод, дава се, а кај тутунот не му дозволува предвремено цветање и не му дозволува да дехидрира, туку му дозволува развој. Јас во сите препарати мои имам во самиот состав зеолит, тие се иначе органски, мислам, препарати што секоја година си ја подобрувам програмата, пошто јас сум свртена на органско производство, пошто не сакам да си ја загадувам средината во која живеам, ни луѓето што се најдуваат околу мене и далеко од мене. Сите се правени по моја програма. Сега со Tobacco Ser партнер ми е Шпанија, значи од таму е произведен, но со моја хемиска формула. Три пати е правена формулацијата, опитите се, добро испадна. Исто и е Сарата Tobacco, минатите две години беше со под моја дирекција. И доста добро испанна, ама сега за оваа година може да се употребува серата овако, но самостојно не може. Мора значи со со подобрената програма и со новата формулација. Значи, земјоделците не треба да се плашат, треба да ги слушаат советите. Ради тоа што има спас за се, но со добра препорака. Тоа е исто кога човек болен оди на доктор и поготово со тешка диагноза и докторот му вика нема лек за тебе. Значи, се додека е жив организам, има лек. И додека е добар доктор, има лек и со помош од Бога, има лек. Но треба да се слушаат советите и соодветна програма. Без соодветна програма не може ништо. Значи без зеолит нема живот. Тоа е новата мислам новиот начин за да обстаниме и да ни обстанат културите. Затоа значи земјоделците кога идат кај мене, кога му давам програми, се сите задоволни. Еве ви ја открив тајната која ви ги одржува културите. Како се нанесува зеолитот, како се применува, да им кажеме на луѓето, бидејќи рековме, ево прашкаста материја, да, треба ли да се употребува во прашкаста материја, треба значи еден сат или од вечер е најдобро, еден килограм да обстои во 5 литри вода и пред прскање се прецедува ради тоа што зеолитот има, значи е како креда. Бела креда значи се прави како песок. Ама ги испушта сите потребни состојки што му се во него. Значи тоа е во преку термичка обработка во 4 фази направен во оваа состојба. Иначе криоптенолитот е како сач. Е сега се обстојува мислам убаво да се разреди, мислам да се раствори, талогот спаѓа долу и се прецедува за да не му ја затни прскалицата.
Тоа е целата цел, а иначе остатокот се става каде што има садено пиперче, домаче, дури и цвејче. И тоа е да, корисно. Може на било кој начин, значи да си го употребат, најдобро е да си го почнат од расад, да си ставаат во расадот. Иначе не секој зеолит е добар. Зеолитот, а значи ако е баолитовие, зеолитот што е во земјоделство, не е добар. Значи тој е зеолит, ама не он е зеолит што може да го пија и човекот што го има во секоја жива клетка. Е ова е тој што не одржува во живот. Криоптинолит, а не кринолитот, има и сличен кринолит или баолит, не знам кој. Не, само криоптинолитот е зеолит кој што е лек за се и кој што содржи во него вода. Така. Во однос на наводнувањето, бидејќи и за тоа разговаравме, на каков начин и дали може преку систем капка по капка да се нанесе зеолитот? Да, преку систем капка по капка, има в случај во Битола, Оризари, 50 декари пипер, исто заболен од црнилка, преку система капка по капка со председување, значи не му го става онатологот и стварно имаше невиден ефект за 2-3 дена. Значи он ма покажува ефект. Он ма покажува, па тоа е она што не одржува во живот, што го имаме и ние самите луѓе во самата клетка. Клетката, значи, па да, ние, значи, идиме од земја и си одиме во земја, па ние не сме нешто поразлични од составот на земјата. Во однос на реагирањето и на каков начин е каренцата на реагирање, во случајов кога се користи преку систем капка по капка, дали има разлика или преку распрскување со прскалица, на колку пати, во зависност од тоа колку е расширена болеста или треба да се подкрене имунитетот на растението, тоа значи вие се договарате заедно со земјоделците како да се направи програма во начин на делување. Најдобро е доколку има заболено преку листот директно со праскање. А за имунитет може да не се мачи да биде преку системо капка по капка. Но во овие сушни услови најдобро делува преку распрскување. Преку праскање и си го прима директно преку листо и наедна живнува. И листот се отвора. А заедно па со прихраната прави катионска размена. Катионска размена ги сврла сите токсини, а едноставно не му дава да дехидрира, но му внесува потребни елементи кои што му се потребни за развој и едноставно му добива, мислам, самата култура добива вредност на цена. Во однос на зеолитот, бидејќи најмногу за тоа разговараме, релативно е нов продукт кој што го има во Македонија, иако е многу распространет низ европските земји, рековме во на истокот, исто така го има доста, бидејќи и оттаму доаѓа. Колку е прифатен кај нас и колкава е довербата во однос на вашите совети кога ќе се каже за нешто релативно ново, а непознато? Овој зеолит е криоптинолит. Значи, јас успеав да го донесам, но го нема. И во, сакав во медицина, значи, да го внесиме, но не успеавме. Ради тоа што ние сме, мислам, фирмата што го донесе, не успеа ради тоа што е од страна на земјоделие, значи не... Иначе го има во Србија, од Србија, значи успеав да го донесам, а го нема никаде овој криоптинолитов го нема и е многу редок, како што кажав, многу редок и ретко, значи се успева да дојде човек до него. А иначе лекува и рака и човекот. Ова е тој што стварно, значи е потребен за сио жив организам, дали растение, дали човек, дали животно. Ова е тој криоптинолит што ни е потребен за човекот и за жал го нема ни во фармацевски аптеки,
ова истиов криоптинолид, мислам вака во прашкаста форма, тие го имаат, значи, во апчина, мислам во таблети, не знам како, али овој оригиналов, значи, вака како што си е и како што треба, значи, да се земи, го нема. Го нема ни во земјоделските аптеки, никаде го нема. Значи, во Македонија го нема. Го нема ни, а и општо, значи, вака гледано во светот, многу тешко се дојдува до него. Да, како... Да, и јас сум благодарна, значи, шо баш јас таков благодет, мислам, го вклучив во програмата, успеав да го донесам, но и по многу достапна цена на земјоделците му го давам. Иначе, ово е многу скап, ако гледаме... Так. Дали може да се користи со есератобако и со овие што се продукти во однос на тутунопроизводството? Напоменам дека има одредени комбинации. Тутунопроизводителите сега се навистина на голема мака, бидејќи треба да се реагира брзо заради тоа што сончевите зраци пак предизвикуваат УВ зрачењето, предизвикува оштетување на слојот на тутунот. Има доста, веќе се гледа и последици од високото УВ зрачење, каде што листовите се веќе исушени, мора да се бере брзо. Так. Како им можат овие продукти да им помогнат на тутунарите, еве во овој ек на развој на тутунот? Најдобро е со табако сер новата формулација. Значи, новата формулација е пуштена февруар 2024, подобрена формулација од есера табако. Есера табако, значи, си беше добра за минатата година, за предминатата година, нова година, и самите земјоделци со самото третирање, значи, достапен е сега есера табако и во аптеките, но самите земјоделци се сведоци дека нешто не штима. Само со тој препарат нешто не штима, значи не е целосна програмата. Програмата е сега моментално табако сер со зеолит. Нешто екстра и секогаш треба да се стремиме на тоа што е сега во овие услови, сега живееме во овој момент и овие услови ги треба да ги поднесиме во овој момент. А понатаки, си е понатаки, лани си е за лани, годинава си е за годинава и така. Так. На крајот од разговорот само уште едно прашање во однос на тоа што рековме дека потребна е и заштита за со одредени инсектициди или фунгициди, дали тоа значи, доколку се употребува зеолитот, дека нема потреба од никаква дополнителна заштита, бидејќи тоа е продукт кој што, тоа е препарат кој што дава целосна заштита и прихрана на растението и го обезбедува имунитетот. Така, сега, зеолитот е природен биолошки најдобриот антиоксиданс. Значи, кажав дека е толку многу интелигентен што предпознава токсини, не трпи токсини. Може да се употребува само со фунгицид врз база на бакар, го засилува дејството на бакарното дејство, ама во кога е тоа потребно, сега ние немаме потреба, значи, од фунгицид, ради тоа што нашите култури не страдаат од болест, страдаат од вируси пренесени од инсектите, значи од вошка. Од вошката е најзастапена сега во моментов и дури е епидемична, не може, значи, да се справа, таа носи попатно со себе вируси и самиот имунитет на култура таопајѓа во овие пеколни жештини, да. Дехидрирана и подлегнува на тие преносени вирусни и бактериски инфекции. Сакам да кажам дека ако се употребува со инсектицидо, значи, че го претвори во сосема друга активна материја и че го исфрли и не го трпи. Затоа е самиот зеолит е инсектицид и фунгицид. Значи, нема потреба од инсектициди во составот, ни па фунгициди. Единствено со бакар. Бакарот е веќе и тој во органско производство. И то не секој бакар. Оној што е прочистениот бакар, што може да си го и чист, прочистен чист бакар.
Тој е значи добар за да му го активира дејството, а доколку станува збор за болест, за габична инфекција, ама самата тоа е за во влажни услови. Оти веќе се стани настанува епидемија, а во сушниве услови сам само нема потреба значи од зеолит. Кај се тој суше уште ни треба бакар за да ни го закочи цел процес, а самиот зеолит делува како фунгицид. Нема потреба од и затоа сега изоставив да кажам за кајпиперката, има многу гниење на плодовите, мислам плодот гори, а зошто е тоа така? Тоа не е од сушниви услови, секоја година, значи тоа се соочуваат земјоделците ради тоа што треба од кога ќе почнат со расат до, значи од почеток до крај на вегетација примена на калциум. Калциумот се применува 5 до 6 пати во самото одгледување. Не може ние калциум да ставаме, а тоа е горењето од недостаток на калциум и затоа значи гори. Тоа исто како човекот ние да ни фали D3, затоа на едно дете мало му се дава млеко и капки, така, за да не дојди до фатални последици. Тие гледаат само кога ќе настани, кога ќе се соочат со проблемот, треба превентивно да се третира, доколку е соодветна програмата, нема ништо да имаат проблем. Но треба со соодветна програма од почеток до крај и нема да дојдат до такви последици. Во случајев тоа е кога сите ние бидејќи имаме матични лекари, јас препорачувам на вистина земјоделска аптека в Италија, секој земјоделец да дојде да ја посети земјоделска аптека в Италија, препораките да ги чуе и советите, бидејќи се на вистина кажани чесно и поштено, онака како што треба да се работи, прилагодено на климатските промени, прилагодено на вакви сушни периоди во кои што сме сега во ЕК, а може би и еве и до крајот на летово ќе имаме температури од околу 40 степени. Јас верувам во она што го кажувате, а знам дека веруваат и многу земјоделци од Прилепско, од Пелагонија и од цела Македонија. Сите оние кои што сакаат да дојдат, можат да ја посетат земјоделска аптека в Италија, да разговараат со Ели Ристеска. Телефонскиот број секако го имате, кој што може да го кажеме уште еднаш, доколку има потреба итно да се реагира. Отворени сте онака како што работи и чаршијата во Прилеп, значи да. Од утрина, секој ден, среда и сабота, време до 16 часа. Да, и во секое време можат да ме контактираат. Мојот телефонски број е 076-291-031. Доколку имаат проблем, макар и за совет, јас сум на располагање. Инако, даден е телефонот од вработениот. Може слободно и него да му се јават и ќе дојдиме до проблемот, ќе го решиме заедно. Да. Благодарам уште еднаш за гостувањето. Се надевам дека синоптичарите не се во право и дека ќе стигне некое свежо време малку да освежиме, да здивнеме, бидејќи на вистина овие температури и за човекот и за растенијата не се во полза. Но ајде да се надеваме дека од наредната недела ќе има мало заладување и на таков начин ќе можеме и да се освежиме. Да се надевам. Благодарам.